Школата за гитара во Гевгелија постои од 2021 година и оттогаш редовно прави концерти со широк репертоар на песни од домашно и странско потекло. Децата се почетници и со многу мало знаење за гитарата, па така моментот на директно учество на концерт е многу горд и за самите нив и за најблиските, кои доаѓаат да ги поддржат на овие настани, вели менторот Костадин Динев. Часовите се бесплатни, низ неа имаат продефилирано едно четириесетина деца. Моментално ја посетуваат дваесетина деца и девојчиња на возраст од 8 до 15 години. Досега имаме одржано четири концерти, оваа година два концерти имаме одржано, еден во театарот, еден во склопот на фестивалот Taste the South. Во план ни се барем годишно еден до два концерта и дечињата да научат да свират, да се дружат, што е најбитно, во главном и да бидат добри деца. Децата членови на оваа школа претежно слушаат и свират рок музика, но на почетокот најважно е да ги научат основите на кои се заснова овој инструмент, советува Динев и додава дека со дисциплина, редовно вежбање и упорност многу полесно ќе го совладат свирењето на гитара. Децата, значи, претежно сакаат да свират и слушаат рок-н-рол, хеви метал, ама сите го не може тоа, така да почетници, да не се лажеме, прво треба да ги научат основите на гитарата, да не кажем акорди, хармонија и сите ситни ликови, што се вика, да може да свират, па после тоа. Кој вежба ќе научи да свира, да не се лажеме, мислам. Гитарата не е тешка за свирење, како секој инструмент, само упорност и вежбање, тоа е тоа. Членовите на школата за гитара со среќен израз на лицата раскажаа за нивните убави моменти поминати овде и велат дека не само што научиле многу за гитарата, туку стекнале и нови познанства и другари. Јас одам веќе две години во школа гитара и многу сум задоволен од наставникот и од другите ученици. И сакам да продолжи така. Со дружба и со многу среќа и со многу повеќе песни. Јас сум еден од најновите гитаристи во школа гитара во Гевгелија. И јас сум задоволен, бидејќи од мал сакав да бидам гитарист. Свирам веќе две години гитара и ми е многу интересно. Свираме многу добри песни, моментално ги учиме Јовано Јованке, Eyes of the Tiger и многу други познати песни, многу сум задоволна од наставникот. Многу одлично се поминувам. Свираме интересни песни, познати хит рок песни и номери и од тоа сето знаење се запознав со многу луѓе овде и со тие луѓе моментално водам бенд. Часовите во оваа школа се бесплатни и истата е поддржана од Советот и градоначалникот на општина Гевгелија. Во моментот, школата за гитара во Гевгелија брои околу дваесетина членови.